Нормализиран е сообраќајот на регионалниот пат Тетово-Јажинце по вчерашниот целодневен прекин откако се излеа реката Габровница во село Доброште. Наносите од камења, кал и дрвја од коловозот беа исчистени до вечерните часови. Возилата се пропуштаат наизменично по една коловозна лента, додека екипите со механизација сѐ уште работат на расчистување на теренот. Се работи, нормално, нормална е ситуацијата, веќе е воспоставен и ослободена е една коловозна трака за нормално одвивање на сообраќајот и сега се расчистува останатиот дел од теренот. Дел од околните населени места имаа прекин во снабдувањето со електрична енергија, а поплавени се неколку земјоделски површини. За да се утврдат вкупните штети, ќе се формира општинска комисија. И ќе се излегува на терен да се прецени точно. Значи, колку е штета и на земјоделците и оваа фактичка состојба. Излевањето на реката е резултат на неколкудневните врнежи од дожд и топењето на снегот. Екипи на општина Теарце превентивно отстраниле мост во горниот дел од село Доброште, за да се спречи селото да биде поплавено, така што водата се излеа на коловозот на регионалниот патен правец Тетово-Јажинце.